Протести секој ден, почнувајќи од понеделник, најавуваат пензионерите од Свети Николе. Исто како и останатите, и тие бараат линеарно зголемување на пензиите од 3500 денари, наместо најавените 6% од септември. Ние веднаш да кажам дека го изразивме незадоволството наше од самото тоа што е кажано дека пензиите ќе бидат покачени процентуално 6% и ние не се служуваме со тоа. Затоа луѓето, значи, со една реакција и од другите градишта и кај нас излегува повеќето од овие кои што имаат ниски пензии да го изкажат своето незадоволство со начинот на покачување на пензијата, односно процентуално 6% таму. Ние, како пензионери, не сме задоволни со тоа и бараме линеарно да се покачи пензијата на сите пензионери. Пензионерите од овој град сметаат дека тоа е праведно, бидејќи цените на сите артикли и услуги се еднакви за сите. Месото е 500 денари веќе, нема поевтино месо од 450 подолу, дека овај млечните производи, еве да речам сирењето, од 450 е и нагоре сирењето, да не зборам за другите работи, а во тоа ќе ги спомнам и лековите кои што, значи, се уште не се дадени од позитивната листа дека можат пензионерите да ги користат. Дека еден пензионер кој што плаќа дрва 6 месеци му ја дават и дава дрвата на рата, 5000 денари се веќе кубик дрва. Замислете, 6 месеци требат му 6 кубика, пола година он мора од 12000 денари да плаќа, значи 5000 денара секој месец за кубик дрва. И кога ќе ги плати и белешките со другите пари, му остануваат и за лекарствата, па он нема што да јади тој човек. Викендов пензионерите се организираат, а барањето ќе го изнесат на протест пред нивното здружение во 9 часот во понеделник. Во Свети Николе има околу 3700 пензионери, а според Станојков, 70% од нив се незадоволни од висината на сегашната пензија. Предходно, односно вчера, протест одржаа пензионерите во Штип и Кочани.